Угостителите разочарани, иако правеа долги подготовки, рестораните и понатаму ќе бидат под клуч. Министерот за здравство Венко Филипче најави дека следната недела ќе се испрати предлог план до владата, а дури потоа ќе се одлучува дали и како ќе функционираат истите. Од Националната асоцијација за дојдовен туризам во Македонија велат дека имаат веќе подготвен план како ќе работат, според препораките на Светската здравствена организација. Навистина е голем проблем тоа што сѐ уште не работиме. Ние секако сме свесни за ситуацијата на светско ниво со COVID-19 вирусот. Според препораките на самата Светска здравствена организација направивме препораки, односно некој тип на акти, како тоа би работеле угостителските објекти. Ситуацијата со коронавирусот ги исцрпи сите можности за угостителите да можат да ја издржат кризата, велат упатените. Угостителите ќе трпат голема штета. Ќе биде добро ако до крајот на годината стигнат до позитивна нула. Доколку се работи за ресторани, кафетерија, кој што е во поголем град, тие многу побрзо ќе успеат да дојдат, што се вели, до позитивна нула, бидејќи нашиот народ е таков што често посетува кафетерии и ресторани. Додека хотелите и рестораните кои што се, нели, надвор од урбаните подрачја, тие, мислам, на позитивна нула можеби до година. Оваа година ќе работат во загуби. Кога конечно ќе добијат дозвола, рестораните ќе работат со намален капацитет, маси со паравани, плексиглас или стакло помеѓу нив. Келнерите ќе носат заштитна опрема, а на маса ќе седат одреден број луѓе.